Советот на Општина Виница денеска ја одржа 39-та редовна седница. 25 точки на дневен ред беа донесени и усвоени од страна на советниците. На седницата се расправаше за кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Виница за извештајниот период од 1 јануари до 31 март 2016 година, како и кварталниот извештај за достасани ненамирени обврски на Општината за истиот период. Помеѓу темите за расправа се најде и точката за годишниот и финансискиот извештај за работењето на Центарот за развој на Источниот Плански регион, завршната сметка на јавното предпријатие Солидарност за 2015 година, како и извештајот за извршување на буџетот на Општина Виница за периодот од 1 јануари до 31 март 2016 година. Советниците го разгледаа и усвоија финансискиот извештај за работењето на фудбалскиот клуб Слога 1934 за минатата година, а го разгледаа и извештајот за исправноста на водата за пиење во населените места Липец, Лаки, Трстија, Пекљани, Трсино, Виничка Кршла, Драгобрашта, Градец и село Крушево.